Стадион. Емисија за вашата вистина. Вие немавте опасност од Помпео, тој е 4 пати во 2 недели се тестирал, последното во Загреб, сега негативен е. А и навикнати сте, 2 пати веќе бевте во самоизолација, така? Да, 3 пати. 3 пати? Да, значи имав таква среќа, едно 9 пати тестиран. Цело време негативен, си се чуваме маска, дистанца и така, да кажеме, овој период успеавме да бидеме подалеку од вирусот. Многу анализи се појавија за мисијата на Помпео во регионот, во главно тоа и што вие го кажете околу гасот. Целта е да се намали, да се избегне зависноста на Македонија и на регионот од рускиот газ. Ај малку повеќе за тоа. Да, мислам дека некојаш дефинирањето на избегнување на руски или таков или оваков газ не е целосно точно. Во суштина се знае дека во една економија и една држава, за да биде конкурентна, не треба да зависи секојаш на еден извор. На било што. Особено не на енергенц. Ние, например, во енергетиката, која зависевме на производството на енергетика само од нашите термоелектрани, знаевме колку сме, ги викат на англиски harmful, т.е. колку можеме лесно да бидеме погодени, затоа што една термоцентрала нема да работи и толку останува пола држава без струја. Па после влегува хидроцентралите, па и тоа не е доволно, па сега влегува гасот, затоа што и тоа се може да се користи за производство на електрична енергија, но не само, он е алтернативен за доста во индустријата. И секако ние сме на зачеток. Ние имаме пристап до сега за сега, тој познатиот јужен тек, од Бугарија добиваме одреден газ, малку го користиме реално во државата, затоа што не имаме целосна мрежа. И во суштина енергетиката станува ко секојаш било, но ние сме биле далеко од тие текови и сега за нас станува атрактивно. И ние како земја стануваме атрактивно затоа што геостратешката позиција на Северна Македонија е таква која што ни дозволува да се поставиме како што треба. А тоа е дека доста од интерконекторите во нашата земја со соседните земји ке треба да поминуваат низ Македонија. И затоа стануваме, може би еве за народот станува актуелно енергетика, Помпео, Грција, но се се тоа резултат и ефект на некои претходни последици, зошто не сме го направили тоа пред 15 години. Немавме ние стреќа со тоа до сек стреќ. Да. Може би и знаење, секојаш не скока тие комуникации енергетски. А сега прочитав беше и американскиот помошен секретар за енергетика, една изјава дека Македонија може да стане центар за енергетика. Да, тоа е тоа што го ја тврдам, а тоа е дека Македонија за мноштво работи може да стане хаб. Хаб значи место од кај што понатаму се шират работите. Енергетски хаб може да стане, затоа што ние сме на крстопато, да кажеме, на цел Западен Балкан, но и на Јужна Европа. Значи ние, било што да Грција, Турција, понатаму нака Италија, било кој коридор, дали е тоа на газ или на други енергетски ресурси помина, би можело лесно преку нас да помина. Има ли нешто конкретно со Помпео или само на... Да, пишавте не, нешто, договоривте? Ние станува збор суштина, за газ со бродови да, замрзнат или од Азербејджан ке се сокар, ке се уклучи тука, ке се вклучи? Не, значи ние зборувавме за неколку работи, а тоа е нашето приклучување на терминалот Александрополус, кој што е, ке биде најголемиот пловен терминал за ликвиден газ, кој што во суштина еве за слушателите, ликвиден газ е, тој се наоѓа на секаде низ светот, го компримираат во танкери, идат, бушат, компримираат во танкери, го носат во Александрополус и после во гасовод стигнува таму кај што треба. Ние сакаме да бидеме дел од таа регионална инициатива, не само на Грција, туку таму се вклучени и Бугарија, и Грција, сега ќе се вклучиме и ние како земја и секако мислам дека веќе во финални разговори се Србија за вклучување. Мислам дека тие во првично време ќе биде само со откупување на количини, не во структурата на
ръководене, но тоа што е битно интерконекторот со Грција. Ние веќе сме во финална фаза со грчката влада на дефинирање кога ќе започнеме со градење на интерконекторот, што ќе ни дозволи во суштина протокот на газ не само од Александрополис терминалот, туку и на ТАП терминал, газоводот, кој што е газот што го викаме од Азербејджан. Зошто е тоа битно за Македонија? Затоа што Македонија ќе ја направи по-конкурентна како економија. Нашите стопанственици ќе добијат енергенс кој што е по-конкурентен. Кога доаѓа од еден извор, цената е таа. Не може да вие многу. Да. Кога доаѓа од неколку извори, може да се дадете со цена. Да, така да. Вие се гледате на сте поличар, ви пратив една порака многу искрено, реално, или ај поинако да го толкувам, кога зборувате, ќе се задолжуваме. Другите политичари, другите функционери кои што се пред се политичари во завиена форма го избегнуваат тоа да го зборуваат. Ви настапите као Черчил, множите крв, поти, сол. Черчил дој војната, ама ги изгуби изборите. Да не те, да не ве караат политичарите. Или пак сте алтер его на премиерот Заев, го кажувате тоа што он не сме и не може да го каже. Значи, Јас сум влезен во политиката затоа што сакам да направам промена. И мене не ми требаше политиката за да се докажам кој сум. И премиерот, председателот на партијата, од која што ме номинира, го знае тоа многу добро. Дека ја во ова сум влезен целосно и ја не калкулирам. Јас сум кажал дека јас сум спремен и предходно, но и сега кажувам да бидам вице-премиер, ако треба и за еден мандат. Ако знам дека во тој мандат ќе направам промена кој што граѓаните ќе ги направи посреќни. Не калкулирам долгорочно. Секако, ако граѓаните сметат дека ја треба да продолжам, ќе продолжам неколку години. Но ја имам јасна цел дека сум влезен на стопанствениците, на економијата. Економија, да ја направам по-конкурентна. Не во Македонија, туку во регионот. А со тоа граѓаните ќе живеат подобро. На крај краева некој ќе рече овој зборува политички. Не, јас јасно кажувам. Ја морам да покажам на моите деца дека ќе се потрудам максимално да направам нешто во оваа држава, за да кога ќе дојде нивната одлука дали треба да останат во Македонија или да се отидат од Македонија, ќе дојде многу брзо. Черка ми е 14 години, најверојатно за 2 до 3 години ќе треба да ќе одлучи, или за 4 години ќе сака да студира некаде натаму. Вие сте во власта, можете да обезбедите како некои други стипендии. Не, она е многу добро, она веќе во 8 одделение има 3 меѓународни златни медали за надпревари по. Да, ама тие деца треба да го враќаат, тој долг. Тоа е веќе на таа критична граница. Да. Како или ќе има некои репрограмирања согласно последиците од коронавирусот, кои се трендови? Значи, во принцип, јас не... Парите не се проблем, пари нема, или се скупе? Не, пари има. Не се скапи? На финансиски меѓународен пазар. Видите, има една интересна работа. На една емисија ја снимав и утре ќе биде на една од телевизиите. Мојата соговорничка кажуваше, зошто не се задолжувате на финансискиот домашен пазар во април? Тоа ви е грешка. Ние не рековме нема. Сега ќе кажам зошто. Во април сите меѓународни финансиски институции, сите еминентни училишта што се занимаваат со истражување и анализи во светот, укажуваа дека има две работи во кои што секоја земја треба да се грижи. Еве, ја не сум најпаметниот, но можам да читам. И се консултирам. И вика, здравствената криза е едно со кое што секоја земја треба да се обиде да се справи, затоа што колабирањето на здравствениот систем ќе значи крај во пандемијата. И второ, вика, треба да се пази да финансискиот систем, т.е. домашниот финансиски пазар, не се наруши, затоа што не треба покрај здравствената криза да имате и финансиска криза. Ако тоа се случи, тогаш Господа ти е на помош. И тоа беа препораките. И ние тоа секако го видовме. Ние можеме да се задолжиме на домашниот пазар, но денеска, најверојатно, они ќе беа многу тешко ликвидни, а гледате дека има потреба сега
понатомо, затоа што пандемијата теше. И ние рековме не, ќе се задолжиме надвор, но сега велиме, финансискиот пазар домашен е стабилен, сега можеме да се обратиме на финансискиот домашен пазар. Да, го изгледа првиот. Кај што, да, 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 затоа што првиот удар, они го пребродеа. И сега викаме да, се уште со ефтини пари, во меѓувреме, како се движат трендовите светски, на финансискиот меѓународен пазар се стабилизира, затоа што интервенира скоро сите поголеми финансиски институции. Европска Централна банка интервенираше со трилиони, да. Другите интервенира со... И веќе не е заситен пазарот, но има доволно средства за да бидат ефтини. Ние тоа што треба да го покажеме, и граѓаните не може да го знаат ако некој не им го каже, ова го правиме со намера да ние на меѓународниот финансиски пазар или во општо во светот не се појавиме како земја која што не знаеме да менаджираме и раководиме со јавните пари. И тоа значи дека кредитниот рейтинг да го задржиме најмалку таму кај што ние, или да го подобриме, без разлика што сме во пандемија, да имаме позитивни тенденции на економијата, не дека ние ќе имаме развој годинава, туку намалувањето и падот да биде помалку кој што е возможно, зашто тоа се сигнали кои што укажуваат дека ти знаеш добро да се справува со економијата и дека евентуалното задолжување, евентуалните пари кои што ќе ги земеш, имаш капацитет да ги вратиш. Е, тоа се случува кај нас. Да. И тоа го разговараме ние секојдневно. Не секојдневно денеска, туку го разговараме назад 6 месеци. Го споменав тоа со алтер его на Заев. Тој беше многу поумерен во врска со тоа што најави. Знаете ли некаду свет субвенционирање на етнички вработувања во приватен бизнес? Значи, вие кажавте дека таа идеја не е добра, но за да не рече веднаш, односно веднаш некој може да рече дека ви се верија, вие ги пишувате сите програми од како сте во СРСВ, економски план. Да. Така да сте знаеле што е напишано во владината програма. Секако. Тогаш требало да реагирате, а не од како груби изазели, ви избега од контрола, не се координиравте. Не е баш така дека така стрикно е напишано. Значи, во светот се познати модели во која што имаш различни... која имаш етникуми од... мноштво на етникуми. Или да кажеме дека општеството е содржател на многу различност. Познати се моделите во економијата и во политиките кои што владата ги превзема, за да се интегрираат сите овие различности во тековите. Затоа што тоа се ги викаат афирмативни мерки на луѓето кои што немаат можност да им се даде можност. Да. И тоа е познато во светот. Ја не кажувам, нек ни на една пресконференција се пробав да се дообјаснам на новинарите. Добро, спротивно е на пазарната логика. Да, но еве ќе ви го кажам моделот на најразвиената економија во светот и на најразвиената демократска земја. Тоа е Америка. Но они не велат приватниците тоа треба да го прават. Туку вика, ја покажувам модел како треба да се справуваш со различностите во државата. Они викаат, има цела една политика. И таа кај нас во одредени мери е пресликана, ја имаме, постои. Ама ќе кажам што е. Они викаат од federal contracts или од федералните договори за услуги, ага, кои што ги дава државата. За жал, таму се тоа неколку трилиони. Критериум е ставен и етнички. Не само етничкиот критериум. Ете, овде е разликата. Затоа што има консензус во државата, кои се групи кои што треба да се потикнат, да бидат дел од секојдневниот живот и дел од економијата. И они вика, од federal contracts, најранливи вика се малите бизнеси, мали и микро. И он вика, од без разлика колка ве договор што ќе го дадеме, ти 24,6% ќе треба да дадеш на мали бизнеси, да поддоговориш. Од тоа, вика, 5% на договорите да ги имаш со бизнеси водени од жени, 3% со бизнеси водени од млади. Не, ама ќе дојдам. 3% водени од млади, 2% водени од
indigenous groups, тоа се индијанците, ветерани, самохрани мајки, и така натаму, така натаму. И тоа, ама за тоа има консензус. И ја напрес тоа го кажам, дајте луѓе да разговараме. Знаете што е најголемиот проблем шо, со кој се соочувам во државата сега, од која влегов, да кажеме, во извршна власт? Дека луѓето не се навикнати да зборуваат, да дебатираат. Дебатата е добра, имаш аргументи про и за и против, и доаѓаш до некое интерим решение, до некое решение во кој двете страни се секогаш добитници. Тоа е логиката на и умешноста на наша како политичар, ако можам да кажам, иако велам ја од првиот ден, велам дека ја не сум класичен политичар. И сега, кога тоа јас ке го кажам, викате, е, ово е против, не, сега ти си за, не. Јас во програмата, во стратегијата за едно обштество, ја водев групата за социјална кохезија. Ја имам предложено, ја имам во стратегијата, во активностите, дека треба да се воведат афирмативни мерки во законот за јавни набавки, во кое што бизнеси водени од жени и други треба да се промовираат и да добиваат афирмативни мерки, ако може и квалитетот? Не, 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 никогаш. Никогаш. За мене треба да се навикнеме на една работа. Во економија квантитет не е битен, квалитет е битен. Компетентности се битни. Ја тоа во еве знаат сите кои што работеле, соработувале со мене, дека јас прашањето на квалитет ми е секогаш на прво место. Значи не е протекција, туку давање шанса право на тие ако може тоа да го направат. Да, секако. Со нормални пазарни цени, значи конкурентни пазарни цени и со највисокиот можен квалитет за работа. Проблемот кој е? Сам после имаш и коментари. Ке нас е се градо политиката, партијите покриваат, речи се, имаше еден коментар, му вратија на груби, вели, да, да ви го направиме и тоа, да можете да завладеете со вашата партиска шепа и во приватниот бизнес и да си ги примате партиските војници. Тоа е проблемот. И процентот. Ако веќе зборуваме за процент, тогаш тоа може да се превертира. Тие што се помал процент, а се, например, ромите пак ќе бидат тука. Апсолутно. Оштетени. Значи јас имам... Значи критериумите не ви се изградени, не се... Не се. Не се, затоа што нема консензус на вклученост. Значи, ја тоа го кажувам. За одредени прашања, за да бидат битни и за да ги расправаш, треба да имаш обшт консензус. Значи, не можеш... Ја работев до низа години во граѓански сектор. И во најтешките периоди во регионот. Почнав кога беше Косовската војна, крајот на Косовската војна. Ја поминав 2001-ва, делеки помош и на едната и на другата страна, помеѓу два огна. Одлучив тогаш дека тоа ќе го правам. Тоа е мојот придонес за оваа држава. Тој момент. Имаше една, има една цела филозофија во развојниот свет, развоен свет се вика тој. Development aid. Вика, do not harm. Или немој да нанесе штета. Вика, без разлика на која политика ти ќе ја развиеш, немој да нанесе штета на другиот. Ако дадеш еден денар тука, размисли дали овој денар даден тука ќе нанесе штета на уште тројца други. Е тоа е логиката која што ја велам, дека ние немаме консензус. Ние да, се согласувам, дека ние треба да работиме на афирмација на жените во економијата, во стопанството. Дека треба да работиме на афирмација на етничките групи во стопанството, повеќе да бидат вклучени. Затоа што тоа е убавината на нашата земја, диверсификацијата на нашата земја, мултикултурализам, интеркултурализмот, тоа е наше богатство. Но, што ќе биде ако во различностите на една група им дадеш предност наспроти другите групи? Како они ќе се чувствуваат? Јас, секако, еве ве уверувам, дека нема да се чувствувам лагодно. Добро, да, бидејќи тоа проблемот е во тој консензус. Грубо ви излезе, не сте се договорили, не сте направили консензус, а ради политички поени тоа избрзано е објавено во јавност. Да. Пред да слушаме какви се реакциите на бизнисмените во еден прилог за последниот пакет на мерки, ја споменавте, не сум политичар, член сте на СДС. Да. Ве споменува и битичи како можност за премиер, за да се направи некој компромис, дури да биде
задовола да биде албанец премиер, а сепак да не биде од ДУИ, туку да биде од СДСМ. Значи... Како стигнавте во СДСМ? Мухамед Закири ви однесе некој трет по бизнес линија со, сојус, со стопанските комори од југо, од северозападна Македонија? Или не ве примија во ДУИ, па си баравте чаре во друга партија? Не, тоа, да, тоа е убаво прашање. Значи, ја влегов во кабинетот на премиерот сегаше, и тогаше, Зоран Заев, или председател на СДСМ, сосема случајно, но повеќе. И дали сум воопшто заинтересиран. И мене секојаш ми било критериум за да кажам да или не, што ќе правам, што ќе работам. Затоа што сакам да знам дали ќе можам да одговорам на работата. И откога се договоривме што ќе правам, ја реков, окей, влегувам. И веројатно сте увиделе, ја 2.5 години бев тамо. Да. Ја последните, да кажеме, година дена од мандатот како советник, ми излегов многу на површина. Ја не дека секој ден не работев. Но, веројатно резултатите доаѓа со тек на време и тоа е така на секаде. И низ тие средби, разговори, формални и неформални со председател, зборував работи. И еден ден се случи низ разговор да дали, што почнавме да се препознаваме, дали моите вредности се вредностите на социјалдемократите, и добив понуда дали би сакал да се вклучам. И никој не го знае ова. И аз на првиот пат кога стапна во седиштото на СДСМ, реков, дали треба нешто да подпишам? Да, подпишам. Па да, да. Од Турченска, како се... Така, така. И ми рекоа, па не, ние сме демократска партија, ние сме отишле назад, ние имаме член во статутот во кој што викаме на еминентни луѓе од обштеството може да се приклучат во партијата без да бидат само членови. Да, како за мисли? За заслужни спортисти државјанство што им се дава, така? Па не знам. И... Па са, не знам дали се да сме толку фина партија се. Секоја партија се... Еве, јас ќе ви кажам да. Во статутот си го пишува тоа. И може да се повикаш на член 10 во статутот и ако не си член, да водиш комисија. И ја така беше во почеток. И после тоа, сфатив дека ја вредностно припаѓам таму, но никогаш, никој не ме праша дали ќе дојеш затоа што ми треба дополнителен албанец. Е, тоа е убавината на партијата која што ми ја даја можност, зборува за еднакви можности, ми дава можност, јас го прифатив предизвикот и затоа тој предизвик го носам до крај, за разлика од другите. Од ДУИ немавте понудели, па, не се ваши вредности тие? Не, јас работам од 99-та, значи активно, тогаш дипломирав и се вработив. Значи, ја не сум нов, па излезе на површина. Јас 21 година работам. Тука, во Македонија. ДУИ. Имам една многу интересен начин на зборување со она, на укажување што е разликата. Зошто не во ДУИ, зошто во СДС. Ја ќе го споредам вака. Тоа, ДУИ ти е, као секоја една партија, се автобус со мноштво луѓе внатре. Качуваат, се симнуваат. Е, во ДУИ освен шофер, има еден автобус, во кој што да, е полн, скоро преполн, но има едно 5-6 батковци кои што стојат на вратата и ја држат цело време вратата затворена. И ти или ке се качиш од прозор, или од шофер шајбна директно кај шоферот, или нема шанси воопшто да продреш. Они примаат, они бркаат. Е, во СДС ја најдов отворени врати. Влегов и таму сум. Стадион. Емисија за вашата вистина.